учениците се веќе внесени во законот. Во алинејата пред ова. Ама овде во став 4 се. Ама ставот 4, ставот претходно го детерминира тој дел. Така да, предлагам да биде во формата во која што претходно ја кажавте, без дополнително предлагање, бидејќи ќе направиме реплицирање на надлежностите со оглед на тоа што во претходната алинеја оваа надлежност е содржана. Така да, ако може, еве, да останете на првичниот предлог. Добро. Мислам дека е предлогот кој што треба да го ставиме на гласање. Може? Да, да. Без последната. Добро. Тогаш како, ете, еден од предлагачите на законот, го прифаќам овој амандман. И ќе земам кратко збор, со оглед на тоа дека овој закон сметам дека уредува една суштинска форма во македонското трудово право, во македонската трудова сфера. Е особено важно да се истакне дека со усвоењето на овој ваш амандман, студентите не само што нема да ги загубат правата, туку и со некои од претходно поднесените амандмани, овие приходи нема да влијаат во стекнувањето на правото, што е нешто особено поважно и мислам дека комплетно се дефинира овој начин и се уредува просторот за студентите и средношколците да можат и да работат и да имаат приходи, но тоа да не им ги ограничува правата кои што ги имаат со другите закони. Дали некој друг бара збор по однос на овој амандман?